Добро вечер, вие сте во 8-то издание на Печат на неделата на 1 ТВ. Емисија која што и во денот недела се обидува да ви направи една анализа на она што било најважно минатата недела. Оваа емисија ќе се занимаваме со следната тема. Сметам дека навистина постигнавме чуда од земја која што до пред една година беше на работна амбис да станеме светлата приказна на регионот. После планот 369 не е започнување на план 12, туку започнување на преговори и отварање на поглавието 23 и 24. И се разбира, таа битка продолжува овие денови. Нашиот адут како држава не се само затварањето на политичките теми и политичките спорови, туку напротив суштинската реформа на системот кој што продолжува континуирано, независно кои ќе бидат проценките. И за да не создадеме гап помеѓу или јас помеѓу планот 369 и започнување на преговори, го лансираме оваа недела планот 18, кој што треба да го покрие периодот од завршување на планот 369 до наредниот извештај на Европската комисија, попрецизно кажано до започнување на преговорите и отварањето на првото поглавје. Така е, вечерова ќе се занимаваме со планот 18 и за таа цел со наш вечерова е господинот Бујар Османи, вице-премиер за европски прашања во владата на Република Македонија. Добро вечер. Добро вечер. Вие сте еден од најчесто присутните низ телевизиските студија. Ве гледав завчера некти, бевте кај колегата Васко Попетрески на 360. Велат дека модерната политика е комуникација и односи со јавност. Го правите тоа за транспарентност или го правите малку и за некаква промоција собствена или мислам политичар сте имате на тоа право конечно. Воред транспарентноста е дел од политиките на оваа влада и моја лично, меѓутоа мислам дека е поради коинциденцијата на годината. Годината е таква, европска. И затоа, веројатно, јас и колегите кои што се занимаваме повеќе со надворешна политика сме во фокусот и најмногу експонирани. А уште не сме ни почнале да преговараме. Можам да замислам колку ќе ви биде напорна агендата кога што вика дај Боже ќе почнат преговорите. Така е, меѓутоа контурите се ставаат оваа година и зависи потоа продуктот, зависи како ќе се вкорени уште на почетокот. Дали ќе фати криво или право, од тоа како сега ќе ги поставиме работите. Господин Османи, одамна сте во политиката. Очекувавте ли ваква драма во оваа разрешница на овој голем и долгогодишен спор со името? Навистина, мислам, и јавноста преживува една драма која што е секоја вечер. Пред да ве прашам што има најново, бидејќи секоја вечер треба да прашуваме сега што има најново. Драмата ја очекувавте ли во оваа форма и во овој интензитет? Да, сметам да, затоа што е овој долг процес во кој што се акумулирани многу емоции, многу различни гледишта на прашањето. И се разбира дека се очекуваше дека на последните метри од тој маратон дека таа катарза полека ќе почне да се развива. Тоа што е непознато во моментот како ќе биде крајниот епилог, меѓутоа дека вака ќе се одвиваат последните моменти, мислам дека секој што ги знае ваквите процеси смета дека се очекувани. Грчката страна, сега тоа е многу генерално кажано, меѓутоа промовира една теза дека постои некаков раздор во македонскиот тим. Гледам дека денеска пиар службите на владата инсистираат на тоа дека помеѓу министерот Димитров и со моторите дека нема ништо и така натаму. Тоа е една вешта, како да кажеме, една вешта пропаганда од грчка страна или е нешто што... Верувајте, надвор од во тој однос со Грција, мислам дека оваа екипа, во главно четворица во владата кои што се занимаваме со надворешна политика, од премиерот преку Шекеринска, Никола и јас, чувствувам дека сме така уиграни како да сме работеле заедно со години назад. Така од почеток ја почнавме целата работа. Едниот во делот на НАТО, европски интеграции, надворешна политика и тоа така уиграно го истеравме до сега и сметам дека така и продолжуваме во тој дух во моментот. Нема никакви недоразбирања? Не, апсолутно. Ние дебати имаме внатре во однос на тоа кој пристап да го фатиме, што е подобро. Колку често се состанувате? Колку често сте во контакт? Многу често. Ако не сметаме само физичкиот контакт, туку и комуникацијата, нормално електронската комуникација, можам да кажам дека само денеска сум бил во контакт со премиерот на 20-30 пати. И не само јас, туку и со другите. Значи сме во постојана комуникација сите
сите и во моментот можам да тврдам дека нема некаков раздор во тимот кој што го ја води оваа работа. Има една поговорка која вели дека во недела само семафорите работат. Гледам дека вие денеска 30 пати сте се слушнале со премиерот. Што има најново? Видете, во недела обично не се случуваат нови работи, меѓутоа да се надеваме дека ова не е една од таквите досадни недели. Не можам да кажам што ќе се случи, меѓутоа знам дека се интензивно работиме со другата страна, со нашите пријатели за да може да се најде позитивен исход. Слушам дека и меѓународниот фактор е се поактивен во последните денови. Има ги точно Вклучени се сите добронамерници во процесот. Се надевам не и лошо намерници, не можам да кажам. И они се вклучени на друг начин. Веројатно, меѓутоа сите наши пријатели се вклучени затоа што се гледа простор, затоа што има простор. Од тоа што јас знам, најголемите прашања се затворени. Можно ли е на техникали да се губи толку многу време? Дури вие дадовте една изјава која баш тоа го кажуваше, дека во суштина интерпретациите на некои технички детали. Зошто толку е тоа мачен процес? Видете, знам дека за граѓаните е фрустрирачки пак да кажам дека не можеме во моментот да ги кажеме сите детали. Таква е природата на дипломатијата. Не дека криеме нешто, меѓутоа за да го заштитиме процесот, да му помогнеме на процесот, уште неколку часа нема да можам да кажам детали. Меѓутоа тоа што треба јавноста да знае дека се работи максимално, се работи честно, се работи координирано да се најде евентуално решение за да може од утре да отвориме ново поглавје за државата од било каков аспект, дали од безбедносен, од политички, од економски. Ќе се навратиме на тие три елементи. Ова од утре велите како метафора или пак е баш од утре? Се надевам од утре, меѓутоа повеќе како метафора да кажам. Бидејќи слушате, на крајот на криштата се бројат деновите. Немаме уште многу денови. Може ли да се очекуваме, јас разбирам, не можам ни да добијам некои детали повеќе од вас, но барем околу тајмингот, идната недела ќе има ли некаква разрешница? Се надеваме позитивна, но макар и да знаеме на што сме, што се вели. Видете, не сметам дека е добар пристап да се стави некаква временска рамка како кондицио sine qua non. Бидејќи тоа пак ќе влијае на квалитетот на решението. Ниту пак сум поборник на варијантата само квалитет без рокови, бидејќи ние имавме таква една политика која што траеше 20 години или пак последните 10 на инсистирање само на квалитет. Една комбинација на брзина и квалитет во решавањето. Да, има одредени ограничувања временски заради самитот на НАТО и на Европската Унија, бидејќи околностите се такви да идниот самит на НАТО или пак идниот совет на Европската Унија не ја дава можноста што ја дава оваа година. Идниот совет на Европската Унија ќе се одвива во духот на парламентарните избори во Европската Унија и не сметам дека ние ќе бидеме во центарот на вниманието, а сега сме. Сега сме, јас мислам, освен Трамп и Јунг, после тоа сме ние и Грција. Ми направивте влезведно провокативно прашање кое не можам да го промашам вечерва. И самите велите дека ова трае предолго и дека претходните влади работеле на тоа, но дека оваа влада сега се обидува тој процес да го финишира. Вие ќе бевте долго време во претходната влада. Која е разликата помеѓу работата на ова прашање, па и на други прашања во претходната влада и сега? Прво ве потсетам дека вие не штедите збори да кажете дека денеска каде да отидете сте фалени како влада за напредокот, за реформите и така натаму. Вие бевте министар 3-4 години во владата на господин Груевски, потоа бевте гласноговорник на ДУИ и ги браневте жестоко тие политики. Па сега ве прашувам која е компарацијата помеѓу оваа влада и онаа влада? Политиката на ДУИ во двете влади е конзистентна. Ако може да го издвоиме ДУИ од процесот. Можеме ли да го издвоиме ДУИ од процесот? Мислам дека може, затоа гледајте и во наративот, и во вокабуларот, и во начинот на однесување ДУИ е таа. Секојаш повикуваше на решение, секојаш повикуваше на компромис на НАТО. Тоа беше основниот наш наратив како политичка партија. Мислам дека во оваа влада гледам поголема инклузивност.
во однос на решавање на Во спорот. која смисла инклузивност? Во смисла, на пример, вклучувањето на и на коалиционите партнери и на етничките и на албанската етничка заедница, и сметам дека тоа беше едно од најдобрите чекори во овој дел, бидејќи вклучувањето хронолошки во целиот процес не направи дел од процесот, наместо да правиме конспирацијски теории какво е однесувањето на едните и на другите, и мислам дека беше многу голем додаден ефект на самиот процес. Сепак вие го држите портфолиото на евроинтеграција. Во клучните елементи на тоа портфолио се борба против криминал и корупција, реформи, правосудство и така натаму. Кога велам минатата влада, не мислам конечно само на преговорите за името. Дуи е константно околу НАТО, евроинтеграција на вистина и во двете влади, но не може да се каже дека нема вина во претходната влада за ова зашто сега ве фали Европската унија. Значи еден зголемен обид за борба против корупција и така натаму. Сепак Дуи учествуваше во таа влада во работи кои што претпоставам дека не биле лесно да се објасни. Прашањето на некаква кривична одговорност мора да се персонализира. Таа не може да биде колективна. И не случајно господинот Ахмети на председателство донесе одлука со консензус да се направи истрага поединечна, персонализирана на секој, почнувајќи од 2000 и политичка одговорност. Значи вие во таа влада сепак гледате се уште сме на темата за која разговараме. Влегувате во процес 18. Тоа ќе бидат темите. Постои политичка одговорност, не само кривична. За кривична секако се има органи кои се надеваме ќе функционираат. Но како што не слушаме од новото раководство на ВМРО никакво дистанцирање од претходните практики. Ја не слушаме и од Дуи дека има дистанцирање од претходните практики во претходната влада. Зависи за кој. Затоа велам дека не може генерално да се опишува ниту периодот на претходната влада, туку конкретните политики. На кое министерство, на кој ресор и која беше позицијата на Дуи по однос на тие политики. Ниту претендирам дека Дуи беше перфектна и совршена и немаше грешки во процесот. Тоа што секојаш го кажувам и сум убеден дека Дуи не направи грешка во своето постоење во така наречените стратешки дебели линии. Да, имаше амплитуди кои што зависеа од човечките фактори и екипите кои што во моментот беа на одредени раководни позиции. Но таа голема приказна за Македонија како инклузивна држава на сите етнички заедници, ориентирана кон НАТО и Европската унија, со сите вредности кои што ги има тој систем. Дуи не направи грешка и не се Затоа се согласувам, на големите теми секогаш добро игравте, но како што гледате изгубивте половина од поддршката кај своите гласачи на малите теми. А тоа се овие теми кои што не се само НАТО и ЕУ, туку се и функционирање на државата, институционалната стабилност, добри кадри, криминали, корупција и така натаму. Не секам разговоров на тоа да го посветиме, меѓутоа видете, Дуи имаше 12 победи од постоењето до сега. Нема изгубено избори до сега. Дури и сега кога се преполови бројот на избори на гласачите, сепак е првата политичка партија кај албанците. Дали научивме лекција од тоа ме интересира. Имате ли научено некаква лекција? Да, и затоа ние започнавме така наречениот проект Дуи во наредните 20 години. Lesson learned. Добро. Бидејќи 20 години завршивме, научени. Не сте неамбициозни, морам да признам. Видете, мора да се навикнеме на политички партии кои што се долгорочни, а не кои што згаснуваат после секој избор. Морам едно лично прашање да ви поставам, бидејќи за тоа сум пишувал и се однесува баш на вас. Вие во последните 2 години од владењето Дуи во претходната влада, особено во предизборието, имавте прилично националистички ставови. Браневте тези кои што беа онака нагласено албански проалбански. Беше тоа само некаква изборна атмосфера или затоа што ќе дојдеме на прашањето кај што велите дека ако не го решиме прашањето не чекаат економски, политички и безбедносни проблеми? Не се сеќавам дека јас сум имал некакви националистички ставови. Повеќе веројатно во тој контекст кои се последиците од статус квото во однос на НАТО и на Европската унија. Така да моите ставови се повеќе геополитички отколку внатре домашно националистички. Кога велите геополитички, што мислите, два пати ја повторите таа изјава, а и не сте единствениот? Мислам дека американскиот амбасадор говореше за тоа и други политичари од други партии. Велите дека доколку не се оствари овој голем напор за решање на спорот со името и интегративниот по тоа процес кој би требало да следува, дека ќе има политички, економски, безбедносни. Политичкиве, економските веројатно најдобро ги разбираме, политичкиве ги можеме да ги претпоставиме. На кои безбедносни мислите? И внатрешни, и регионални, и геополитички. Почнувајќи внатрешно, видите, Македонија, јас барем така ја аргументирам пред земјите членки која се обидувам сега да добиеме датум, дека е
функционална мултиетничка демократија. Меѓутоа, тој модел кој што е рефлексија на Балканот во минијатура, меѓутоа во функционална форма, значи еден нов модел избран како да функционира Балканот, се вози на едно гориво, а тоа е на приказната на Европската Унија. Без таа приказна се губи функционалноста на моделот. Почнуваат етничките заедници да се затвараат во нивните ровови и да развиваат нови посебни наративи кои што во Македонија се многу ризични. Значи тој кохезивен елемент на заедниците се губи со губење на јасноста на перспективата. И потоа? Тоа е едно. Тогаш се развива и се истакнува и национализмот, и популизмот, и етничката нетрпеливост, и други форми кои што може да бидат киднапирани пак од некои регионални или геополитички сили. Неуспехот на овој процес е силна порака до третите фактори и играчи, дека оваа земја може да биде плодна почва за некакви други политички маневри и манипулации. Затоа сметам дека нема да има само политички и економски, и безбедносни. Но тука веќе е прашањето што е попрво. Ако има економски проблеми, тоа па може да доведе до безбедносни и обратно, и политички. Све тоа систем на врзани садови кои што во основа има една приказна. Дали има перспектива оваа држава кон НАТО и Европската Унија? Добро, во тој контекст ве прашувам. Често пати кога македонски политичари ќе прашате за план Б, вклучувајќи и вас сите велите немаме план Б, имаме само план А. Има ли дуи план Б? Ако не успее државниот план А? Видете, имавме една ситуација на кој воркшоп министрите. Што е планот Б? И почнавме едно по едно да ги пишуваме. Како пишуваме, многу е ризично, го избришавме со дека го изфрливме ливчето, бидејќи немаше план Б. Премногу ризични се сите опции на план Б. Така да јас кажав и во Брисел исто ме праша на еден панел, реков план Б е продолжување на планот А. Донесување на Европа во Македонија. Немаме друга алтернатива освен да пробаме и да продолжиме во оваа наша амбиција. Добро. Тоа е, предпоставувам, планот 18, кој што некни го промовиравте. Планот 18 има и други цели. Планот 18 сака да каже дека ние не го правиме ова заради формалниот процес, техничкиот процес на ЕУ интеграција. Разбрав, за да добиеме некои извештај. Така е, значи за вас се важни и вредностите. Суштината на таа изјава ја видовме. Сакаме да кажеме дека ја сакаме Европска Унија затоа што граѓаните наши сакаме да живеат и сакаат да живеат во европска држава и во европско општество. И тој процес мора да биде одржлив, мора да биде постојан. Тој процес не треба да зависи од некакви формални извештаи и формални рокови. И не смее да има геп во таа наша посветеност за реформирање на општеството. Ако е тоа така, што ви е вас утре работната агенда за реформа? Утре, како ви почнува денот? Бидејќи да заборавиме сега ова преговорите и така натаму. Утре во собрание се разгледува извештајот на Европската Унија. Тоа е многу важно. Собранието мора да има доминантна улога во водењето на тој процес. Има ли? Мислам дека собранието се уште некаква полугласачка машинерија. Меѓутоа добива. Почнува да добива. Тоа значи дека вие како влада се откажувате од политички моќи и тоа, меѓутоа морам да кажам дека и председателот на собранието си наметнува поинаква динамика на односот. Други односот негов кон нас и нашиот кон него. Меѓутоа ние имавме минатата недела контрола на УБК од страна на надзорната комисија за тие агенции. Што констатира контролата? Знаете дека таа комисија ја води опозицијата. Меѓутоа тоа беше важно, дека таа комисија сега има неограничен пристап во УБК и тоа е реформа, тоа е вредност на... Одите ли со страв кога одите на собраниска седница? Бидејќи јас памтам години кога министри, кога оделе во 90-тите на, па дури од двете партии, од ВМРО, од СДСМ и од тогашното ПДП и така натаму, кога оделе во собрание, имало известна резерва на што се ќе бидат изложени. Потоа следуваа години кога министрите беа главни звезди, беше гајле дали ден на прашање или ден на комисиски расправи. Денеска како ви се случува да добиете непланирани, неочекувани, непријатни прашања, опонентни ставови? Да не бидам нескромен, меѓутоа во делот на европската агенда немав причина да се плашам, бидејќи навистина све одеше по план и програма.
се надевам ќе оди така и после 29 јуни. Со колегата Артем Груби сте во некаква компетиција, бидејќи тој ја води Комисијата за европски прашања во Не, Собранието. во добра координација. Добро. Во добра координација. Добро, бидејќи тој е еден амбициозен политичар, па да прашам дали може да би... Тоа е добро. Мислам дека е сега време на амбициозни политичари и само тоа ќе го зголеми квалитетот помеѓу нас. Се извинувам што ве прекинав. Значи Собранието како го третирате? Што значи тоа за наредни? Собранието има важна улога во планот 18, односно враќање на надзорната функција на Собранието врз владата и особено врз агенциите, безбедносните служби. Формалните мерки се превземани, меѓутоа треба и суштински. Знаете кој е главниот проблем и кај 369 и кај планот 18? Јазот помеѓу добрите закони и секојдневната пракса. Тоа треба да се премости, но за тоа исто така треба дополнителни мерки. Треба нула толеранција за непочитување на законските одредби и така со тек на време ќе почне да се рефлектира и духот на законите. Денови стигнуваат вести дека обвинетите од СЕИО и овие процеси кои што течат веќе поднеле жалби во Европскиот суд за човекови права. Меѓу другото и жалбата околу валидноста на доказните капацитетот на доказите на прислушкуваните разговори. Ве прашам политички, не ве прашам правно. Ако се случи Страсбург да ја турне таа одлука дека тие разговори не можат да бидат сметани како доказен материјал, во каква политичка каша состојба ќе се најдеме? Па видете, прво планот 18 предвидува продолжување на функцијата на СЕИО како одел за борба против организиран криминал и така наречен white collar криминал или на високи профили. Меѓутоа, што ќе произведува правно таа одлука, евентуална хипотетичка на Страсбург, не можам да предвидам. Така да сметам... Но политички ќе биде незгодна таа одлука. Сигурно. Евентуално сега не можеме да преюдицираме. Меѓутоа, ќе треба да се најде форма како да се истражуваат сите индиции кои што произлегуваат од прислушуваните материјали, меѓутоа не само тие. Мислам дека процесот е веќе почнат и нема запирање на овој нов начин на обвинителството и на судовите и врз високата политика. План 18. Инсистирате и веќе започнавте во една кампања каде што сакате да ја вклучите и невладиниот свет и опозицијата. За опозицијата дури излеговте со оценка кај колегата Попетрески, а мислам дека и тоа јавно го кажавте, дека опозицијата е конструктивна до сега. Опозицијата на тоа ви врати после средбата што имавте дека владата нема капацитет за правење реформи. Видете, одговорноста за постигнување на консензус пред се е кај владата. Опозицијата има, меѓутоа има подредена одговорност во тој дел. Но прилично ве дисквалификува. Ние сме спремни и за повеќе дисквалификации само да ја постигнеме целта да постигнеме консензус. Значи тоа што јас ја побарав од опозицијата, дајте на планот 18 да бидеме коавтори. Ништо да не чуваме ние ексклузивност, ниту да добиваме политички поени. Заедно да ги промовираме мерките, заедно да ги реализираме, заедно да ја сносиме одговорност. Мора да го подигнеме на супрапартиско и супраетничко ниво овој генерацијски... Тоа уште ми го зборите во идно време. Има ли кај опозицијата таква волја за тоа? Видете, фактот дека јас бев во нивното седиште. Да, ве видовме. Ме изслуша и побара неколку дена за да писмено одговорат на предлог мерките кои што ние ги имаме во планот 18 е квалитет плюс. Се надеваме дека така ќе постапат, а ние ветуваме дека ќе ги земеме предвид нивните предлози и нивните сугестии. Значи, ниту ние го измислуваме тој начин на функционирање. Секоја држава на чекор пред Европската унија направиле таков политички Ја памтам Хрватска и примерот со неа, кога навистина и опозицијата и власта во тоа време во Хрватска се обединија за да покажат пред Европа дека се на тие прашања обединени. Европска унија не може да се поврзе, да се ограничи со мандатите на оваа влада. Времето покажа, нашиот процес покажа дека ги надмина мандатите на владите и секој остави трага во тој процес. Некој повеќе, некој помалку. И никој не може да има ексклузивност врз
постои процес. Значи, обврската кон ЕУ ја имаат граѓаните. Ние само ја држиме штафетата и ја предаваме од еден на друг, без притоа враќајќи се назад кој што направил. Немаме време. Продолжуваме понатаму, испорачуваме, доаѓа друг последен период и продолжува Велите понатаму. опозицијата е конструктивна. Господинот Антонио Милошевски, бивши министар за надворешни работи, деновиве објавува статуси, Фејсбук и така натаму, кои според една општа оценка прилично штети на процесот во овие деликатни моменти и така натаму. Имате ли некоја порака за тој вид на однесување на бивши високи функционери? Сметам дека е неодговорно. Меѓутоа, сепак најважно е како ќе се однесува раководството, официјалното раководство на една политичка партија и морам да кажам дека досега во тој дел играат конструктивно. Тоа е претпоставам по ФБ за господинот Мицкоски. За раководството на ВМРО. Добро. Велите дека доколку поминеме во оваа фаза сега на преговори, доколку сепак се најде некакво решение за што сите се надеваме околу спорот за името. Технолошки потоа ќе следува една прилично еден технички процес на собраниски гласања, нели тие одлуки треба поминат низ политичките механизми тука и во Грција, така и да дојдеме до моментот на референдумот. Гледам дека сте прилично оптимисти и вие, а и владата околу референдумот. На што се темели вашиот оптимизам? На насушната потреба на граѓаните за членство во НАТО и во Европската Унија, за отворање на едно ново поглавје кое што на нив и на нивните деца и семејства ќе им нуди безбедност, ќе им нуди просперитет, ќе им нуди работни места, ќе им нуди нов стандард на живот, нов начин на живење. Мислам дека граѓаните се толку фрустрирани од статус квото, од стравот што може да се случи да така да навистина сакаат да се затвори оваа поглавје, а при тоа знаат дека владата ќе ги преземе сите мерки да не се наруши достоинството на граѓаните во овој процес. Така да тука го засновуваме оптимизмот, меѓутоа се разбира дека ќе предстои процес на консултации со граѓаните, на објаснување и разјаснување на сите аспекти од решението доколку тоа го има. Во еден момент рековте дека не очекувате дека председателот Иванов ќе биде пречка во целата работа. На што го темелите тој оптимизам? Затоа што навистина нема прво некоја можност да го направи некоја посериозна пречка во процесот. Не очекувам некаква конструктивност, да сум искрен, иако во неколку наврати се обидовме како политичка партија Како да ги вие впечаток кога разговарате со председателот Иванов? Човекот ги прима, бидејќи тој е прилично затворен. Тој се јавува многу ретко во јавноста, интервјуа речиси да не дава, секогаш се тоа аранжирани некакви конференции и појавувања каде што говори само на одредена тема и јавноста заправо нема можност ниту да праша, ниту да ги види неговите пошироки ставови. Факт е дека е во последно време нешто малку повоздржан. Но бидејќи повоздржан во правење на ајде се да одберам вистински збор за него, кажам точниот збор, да речеме во правење на некои помали штети за интересите на државата. Но бидејќи вие се гледате со председателот Иванов, како ви се чини неговата моќ за апсорбција на величината на овој проблем и на решенијата низ кои што тешко доаѓате? Мислам дека имаме сосема различни гледишта во однос на тие прашања. Сметам дека господинот Иванов можеше да одигра многу поголема улога и во внатрешната кохезија во општеството и во забрзување на динамиката на интеграција на државата. Не сум направил некоја анализа за причините, не сум имал таква потреба, ниту сметам дека има веќе време за некаква корекција и за некаков придонес. Треба да се преживее овој период на мандатот. Се надеваме дека нема да има дополнителна штета во процесот. Меѓутоа, ниту очекувам некоја поголема конструктивност. Едноставно треба да се помине овој период. Затоа што ќе дојде еден момент кога на господинот Иванов ќе, знаете како, куп да грас, на крај ќе му биде точно во една точка, он ќе може да го сопре решението. Тоа ќе внесе во целиот договорен процес голем проблем. Имате ли план Б за тоа, ако немате план Б за ова? Доколку се најде решение, да се надеваме, енергијата која што ќе се ослободи од тоа решение, акумулирана енергија од 25 години, нема да остави индиферентен
никого во светот, а камали господинот. Предпоставам дека ја цитирате госпоѓа Могерини кога вели дека и Франција и Холандија ќе се воздржат заради тој голем наплив на позитивна Јас мислам енергија. дека никој нема да остане индиферентен на едно такво решавање кое што нема само билатерални консеквенции, туку има геополитички. Зошто Франција се однесува вака? Видете, Мислам, ние ги знаеме сите теории за нивниот пристап кон Европската унија, проширување. Има ли нешто лично кон Македонија? Не, апсолутно нема лично. И апсолутно Франција ја поддржува Република Македонија во незините перспективи. Не верувам и во интерпретациите што ги читам во јавноста дека Франција го прави тоа поради некои внатрешни калкулации за изборите и така натаму. Франција Тоа и за Холандија го велат исто. Франција е на принципиелен став дека Европската унија тешко функционира во моментот, посебно во начинот на консензуално гласање и дека треба да се консолидира пред да стане поголема. Ние викаме да, се согласуваме. И ние треба да бидеме подобри пред да станеме членки. Меѓутоа, тие два процеса не се исклучуваат еден со друг. Тие можат рака под рака да се одвиваат паралелно. Па чекайте, сакате да кажете дека Франција малолетна, па не го разбира ова што вие го објаснувате? Зар Франција не разбира дека тоа може рака под рака да оди? Да, но треба и граѓаните на Франција да се убедат. Затоа претседателот Макрон има започнато внатрешна дебата и днината на Европската унија, еден широк консултативен процес со граѓаните. И битно е граѓаните на Франција да сфатат дека овој процес може да се одвива паралелно, дека ние не бараме членство утре, тоа е еден долг процес од започнување до завршување, кој што не мора да значи дека ќе заврши по секоја цена. Имаме примери на земји кои што започнале со разговори, меѓутоа никогаш не завршиле. Така да може и дури на претседателот Макрон му кажавме на состанокот. Има 130 гласања со консензус во Советот на Европската унија во процесот на преговорите. Кога сакате може да го запирате процесот. Господин Селмани, се извинувам, господин Османи, се претпоставувам дека не очекувате дека ќе влеземе во оваа Европска унија ваква каква што е кога ќе ни заврши целиот овој процес на интеграција. Претпоставувам дека и самиот знаете дека тоа ќе биде некоја друга Европска унија. Каква ќе биде таа Европска унија за која сега европјаните многу расправаат меѓусебно? Видете, не можам да преюдицирам, таа дебата се одвива, гледате што се случува на глобално ниво и во односите помеѓу САД и другите држави. Меѓутоа, сепак сметам дека концептот, идејата на Европската унија како еден од најуспешните проекти на човештвото и посебно на проширувањето како еден од најуспешните проекти пак на Европската унија не може да се запираат. Да се вратиме на планот 18. Пледирате дека ќе го вклучите невладиниот сектор поактивно во цела работа. На што точно мислите? Бидејќи, мислам, ние сме се нагледале на, како да кажем, хотелски сали во кои што седат представници на министерства, министри, подпредседатели, влади, вице-премиери и така натаму, каде што ќе издржат еден бараш од 2 сата на било која тема. Како ќе биде овој пат таа расправа? Еве ќе ви кажам конкретно. Ве молам. Им дадовме материјал на невладините организации, за неколку дена ги повикавме на состанок и им рековме им уште 3-4 дена ве молиме дајте ни одговори бидејќи треба на влада да го усвоиме планот. Ни рекоа не може, бараме уште една недела. Ние ги послушавме и прифативме. Значи тоа е веќе односот со невладините. Едноставно викаат не можете да го поминете на влада, сакаме уште 7 дена. Уште 7 дена. Додека не добиеме од нив сугестии, предлози, ние нема да го усвоиме на влада. Тоа е новиот начин на неформални, само формално усогласување со невладините, туку суштинско усогласување. Ние планираме, ако почнеме преговори со Европската унија, невладините организации на начин на кој што тие ќе се организираат, да имаат право на вето во ставовите и позициите на владата визави Чекайте, ова е сериозно. Какво право на вето? Како ќе се артикулира тоа право на вето? Не сме го измислиле ние, например во Србија, како се одвиваат преговори. Невладините организации се организирани во национален конвент, кој што е вклучен во Комисијата за европски прашања во Собранието. Позициите на владата
не деталните, сумарните позиции, поминуваат на се гласаат на Комисија за европски прашања. Без no objection од страна на невладините организации не може да се Како се постигнува тој да се no objection? Се гласа и тие внатрешно треба да се организираат. Значи не може секоја невладина, туку тие мора да се организираат во една омбрела организација, во една чадор организација. Како внатре ќе организираат процес на консултации е нивно, важно е на нас треба да ни дојде представник од невладините кој што ќе каже ние не се согласуваме со тој став и нивниот став ќе биде суштински. Морам да ви кажам дека мене ми личи тоа малку како на трик. Бидејќи сум ја 30 години невладини организации, добро знам дека невладините организации се уште пошареногики отколку што кога било можеле да бидат власта и опозицијата. Како очекувате дека во еден невладин сектор на кое било важно прашање ќе се постигне консензус? А потоа да се вадите на тој неконсензус за усвојување на своји мерки или? Овој модел во Белград ми го презентираа невладините, не владата. И дава резултати? И дава резултати. Они се задоволни и дури кажуваа примери на мерки кои што ги спречиле или пак ги потикнале. Значи, ќе земеме примери, меѓутоа важно е дека волјата на владата е суштински разговор со невладините организации. Меѓутоа и со опозицијата. Ова е најискрена пуштена рака од страна на владата. Премногу е голем проектот за државата и за граѓаните. Едноставно тоа е обврска на граѓаните кој што ние мора да ја реализираме. Во која област имаме најмал капацитет? Опозицијата вели дека генерално немате капацитет за реформи, но која област што вие како претпоставам шеф на целата таа парада во известен смисла, во која област мислите дека најтешко ќе поминеме? Мислите во делот на поглавијата и се разбира, да, во преговорите и во делот. Има слабости во многу поглавја и во многу сектори. Знаете зошто? Затоа што ентузијазмот и амбициите на администрацијата биле толку пати удриле над зид, испласнале и се подигнале и испласнале. Тешко да се мотивираат. И многу е тешко да се мотивираат. Они сега не веруваат дека ние ќе добиеме преговори. И викаат ова е повторно уште еден ентузијазам кој што пак ќе биде потрошен за џабе. Меѓутоа сметам дека кога ќе добиеме датум за преговори, ќе се ревитализираат сите структури кои што ги имаме и тие што веќе ја напуштиле администрацијата, ќе се вратат да бидат дел од еден историски проект за држава. Формирани ли се тимовите за областите? Тие тимови постојат со години наназад. Тоа се 800 луѓе во администрацијата организирани во работни групи. Се разбира дека во сотек на времето процесот го водат министерствата. Го координира СЕП, меѓутоа на пример Министерството за економија координира 7 поглавја од вкупно 35, земјоделие исто така. Така да и тие работни групи се во рамки на тие министерства. Во моментот разговараме за модели, можеби на следна седница на влада јас веќе ќе пуштам една информација за опции, варијанта А, варијанта Б. Ние работиме како да ќе добиеме преговори, па некои работи не зависат од нас. Сите карти ги немаме ние како влада прво под контрола. Многу фактори се во прашање, меѓутоа ние да го направиме нашето до максимум, па другото. Господин Османи, гледам дека владата има голем проблем во реформирањето на правосудството. Во политичка смисла, па ако сакате и во друга функционална општествена смисла, па дури и со економски последици, правосудството е клучот на тоа. Изгубивме 12 месеци во разноразни модели, таму имавте ваш министар, сега тој министар си даде оставка, па се е сменет и така натаму, па застана премиерот на чело на тоа. Зошто оди тоа толку тешко? Видете, затоа што е тоа комплексен систем. Обично комплексните системи и не треба многу брзо да ги реформирате, бидејќи знаете да направите таква дисторзија која што потоа не можете никогаш да ја вратите во колосек. Такво е и здравството, например. Тие се троми и добро е што се троми, бидејќи така одржуваат една кондиција, меѓутоа не смеете да направите нагли скршнувања и затоа Прибен не препорачува во Македонија, например, ветинг, кој што го препорача во Албанија. Ние го прашавме. Затоа што мислите за судиите? За судиите, ветинг за судиите. Зошто чекате малку подетално за тоа? Зошто не препорачува ветинг? Едноставно он смета дека во Македонија не се такви условите за да може да се направи ветинг. И дава некои нови мерки на... Не се такви лоши условите или... Веројатно тоа е негова проценка експертска, дека треба да се сетира постепено
врз основа на една поголема стратегија. Затоа не би потценил овие 12 месеци. Овие 12 месеци ние ја донесовме стратегијата и акциониот план на закони. Сега треба само да ги испукаме законите да ги донесеме, меѓутоа пак ќе имаме проблем. Ќе биде проблемот на гепот со однесувањето на луѓето во системот и не само во судството, туку и во јавната администрација со духот на законите. Што сум забележал јас лично? Ако направите една хронолошка анализа и ги ставите во графикони перспективата за членство во ЕУ и друга линија однесувањето на луѓето во системот. Право пропорционална е. Тогаш кога сме имале појасна перспектива и луѓето во системот се однесуваат поевропски, а се губи перспективата. И политичарите добиваат некаква скриена порака дека можете да воспоставите автократски систем на владење, и судиите дека може да се однесуваат поинаку, и полицајците, и лекарите и така натаму. Затоа ни е важно да го решиме оваа прашање, да се енкорираме јасно на ЕУ перспективата. Тогаш со некоја невидлива сила и енергија почнуваат работите да се рефлектираат баш како што стојат во законите. Во тој контекст, морам една провокација повторно. Како ќе се одразат евентуални воредни избори на тој континуитет? Ако помогнат во тој континуитет и во тоа решение, Мислите во консолидацијата на во било како проевропските сили? дали во прашањето на името, дали во европската агенда. Значи мора сега све да субординираме на една цел, на НАТО и Европска унија. Све друго да се стави во функција на тие основни цели. И затоа не би преюдицирал и не би отфрлил ништо пред да го ставам во функција на тоа. Помага или не помага? Ако помага, да. Ако не помага, не. Јас во моето студио беше и вашиот колега Никола Димитров, па него го прашав, па се и вас ќе ве прашам и тој да одговори на тоа. Ако целата оваа приказна не успее, подготвени сте на оставка, бидејќи сепак е ова еден главен проект за кој што сте неколкумина од вас зафатени и гледам дека од петни жили се трудите, тоа не е спорно, но неуспехот на крај е неуспех. Во политиката тоа може да се рефлектира и со потреба од оставка. Видете, верувајте, ако не успее, тоа ќе биде Најмалиот проблем. и за мене лично најмалиот проблем. Господин Османи, ви благодарам за вечерашно гостување. Се надевам дека следното ќе биде во некакви нови контексти со нови, како да кажам, енергии, бидејќи вестите веројатно ќе бидат, се надеваме, нешто подобри. Се надевам. Благодарам на поканата. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам што следевте и оваа емисија на Печат на неделата. Се гледаме следната недела, можеби со анализа на договорот помеѓу Грција и Македонија за проблемот со името. Имајте убава вечер и уште поубава недела. Пријатно.